Штипски Исер се подготвува за суша, се копаат нови бунари за вода. Тендерската постапка е во тек, ќе ископаме два нови бунари кои ќе ги приклучиме во постоечкиот систем, а исто така еден бунар кој што ни беше подлого време, кој што повеќе години, кој што не е во функција, еве, деновиве го ставивме и тој бунар во функција, така да овде ќе добиваме некаде 20 литри во секунда вода и од овие други што ќе ги веќе кои што ги припремаме, значи ќе има доволно количество на вода. Ова е резултат на сушната зима и пролет и намаленото ниво на вода во брегалница и во бунарите. Претходната 2016 и 2015, август, овај декември месец беше катастрофален. Значи 0,0 врнежи. А во јануари имаше некаде околу, со оно снегот што беше, воден талок околу 38, 39 литри на метар квадратен, февруар околу 18 и сега моменталната состојба врнежи има само 11 литри на метар квадратен, што значи дека хидролошката состојба е катастрофална. Но и покрај ова, големиот дел од граѓаните навиките не ги менуваат, па со водата се однесуваат како со нешто што го има во изобилие. Со порастот на температурите бележиме и пораст на потрошувачката на вода. Во овој период просечната потрошувачка на вода изнесува околу 15.000 метри кубни или околу 180 литри во секунда. Минималната потрошувачка се движи некаде околу 90 до 95 литри во секунда, додека максималната потрошувачка на вода достигна до 240 литри во секунда вода. Големата потрошувачка на вода на терен ги извади контролорите на Исер во обид да откријат кој троши многу, а не плаќа речиси ништо. Имаме и голема акција за откривање на диви приклучоци, диви чешми. Треба да знаат граѓаните дека казните се доста големи за онаму каде што ќе најдеме див приклучок, односно каде што нема пријавена водомер. Затоа апелирам до сите граѓани кои каде има такви приклучоци, да дојдат да ги пријават во нашето јавно претпријатие, да си го регулираат плаќањето на вода, да не се соочуваат со големи казни. Засега состојбата со вода во Штип е задоволителна, но сушното лето доправа претстои, што значи дека треба да се внимава на секоја капка вода.